Напишал три книги и една збирка задачи по електротехника за средно училиште на албански јазик, но бидејќи не можел да ги преведе на македонски јазик, бил спречен да аплицира на конкурсот на Министерството за образование и науки. Инженерот Егри Мифтари, професор во средно училиште, вели дека книгите не може да ги преведе бидејќи му се потребни дополнителни средства и ресурси. Дошкримет унси автори мучам, че кам три либра електроник, чи сега пак малар, доти пркфеј, дете ти дозвој на конкурсин на Джу Македонија чрез Шумица е автор и шчитар, че кам колег и кај текстот ти репорт, нук и дозвој, пошкак се диет парапракишт, сијан да отам критериумет, дете се не да бојм ди пункт кота. И прекфем Джу Македонија, кори кеми на Джу Шипе. Бара од Министерството да го поништи конкурсот за да може да аплицира со изданијата на албански јазик. Но вели дека доколку тоа не е можно, баре Министерството да му овозможи апликацијата да биде со која автори од двете етнички припадности. Се министрија нушко ме ди нивна, ди автор. Ај че јаш мај ми ун такен та дрекан, че текстите ми е ти дрзен на Джу Шипе, на сошт либри ми мај ми е, да бадам власни спивлесими и комисиони, да акорд, но кој проблем се промува, да ќе станко, да ќе ти креме, а по да ти кој бор, кој соре, да му махуват е дрет. Конкурсот е отворен од средината на јуни и ќе трае до август. Го прашавме министерот за образование и науки дали ќе го поништи конкурсот, тој рече дека не може да се поништи, а додаде дека за апликација на албански треба да се смени законот. Нук мун да пришет, прашуе се кој што императив лидер, конкурсиан прпутем е лиден. Нинга чештета целат да дата мереме на мандатот на Аршем, а што ндрушими лидит по текстот школоре, ку прска джува с Македона се тодорзоване на джува на Шипе. Книгите на инженерот Мифтари биле користени како референца од колегите кои објавиле книги, бидејќи содржат научна литература на светски јазици која тешко се наоѓа во нашите библиотеки.